Запленета поголема пратка на дрога во домот на 36-годишен штипјанец ја набавил на почетокот на месецот од непознато лице во Скопје. По неколку дена при претрес во неговиот дом, полицијата пронашла марихуана, хероин, кокаин и екстази. На 17 ноември годинава, по претходно добиена наредба од Основен суд Штип, од страна на полициски службеници, извршен е претрес во домот во кој пријавениот привремено престојувал во Штип. Наркодилерот од Штип имал намера дрогата да ја продаде на пазарот, но да ја употреби и дозволил и на девојката со која живеел во изнајмениот стан. Пријавениот во домот во Штип, во кој што привремено престојувале со неговата девојка, и на истата и овозможил да ужива наркотична дрога хероин. 36-годишниот штипјанец од денеска е со кривична пријава од полицијата, а истражен судија му одреди мерка притвор од 30 дена. Од порано и бил познат на полицијата, но не и за дела поврзани со дрога.